Според најновите сателитски снимки, Иранската револуционерна гарда ги распоредила своите напредни радарски системи Гадир во близина на Персискиот залив и во регионот на Табриз. Овие високотехнолошки системи се способни да детектираат стелт авиони, крстаречки ракети и беспилотни летала, што укажува на сериозни подготовки за одбрана. Овие воени активности следат по засиленото воено присуство на Соединетите Американски Држави во близина на Иран. Според информации, Соединетите Американски Држави позиционирале невидливи бомбардери и товарни авиони на воената база во Диего Гарсија, што предизвикува загриженост во Техеран. Иранските власти изразуваат стравување дека овие американски воени активности може да претставуваат закана за националната безбедност и ја зголемуваат тензијата во регионот. Иранската револуционерна гарда, како главна воена сила во Иран, активно работи на зајакнување на своите одбрамбени капацитети, особено во контекст на потенцијални воздушни напади. Меѓународната заедница внимателно ја следи ситуацијата, бидејќи било каква ескалација може да има сериозни последици за стабилноста на Блискиот Исток.